Социјалното предприемиштво е состојба на свеста и една од најголемите потреби за секоја држава која себе си се декларира како социјална. Тоа е најдобрата алатка преку која државата ќе ги помага маргинализираните и стигматизирани лица. За жал, кај нас тоа не е доволно развиено, а единствено здружение на истокот и југоистокот кое работи со оваа категорија граѓани е Покров од Струмица. Тие произведуваат органска храна. Органската производство кај нас е дел од работ на окупационните терапии кои што се случуваат во тераписката заедница Покров, која е единствена таква програма за рехабилитација, ресоциализација и реинтеграција на луѓето кои што имаат проблеми заради злоупотреба на одредени субстанции, на алкохол и на коцка. Органските производи ги пласираат во продавници за здрава храна, супермаркети и ресторани. Самиот процес на производство го менаджираат професионалци, а во моментот во Покров работат и престојуваат 15 лица. Сега сме во фаза на склучување на договор со Министерството за труд и социјална политика и за прв пат Министерството ќе преземе одговорност да финансира престојот и односно процесот на рехабилитација и ресоциализација на 32 лица кои се од социјално загрозени категории. Паралелно се работи и на искористување на овој концепт од страна на младите луѓе, кои не се вклучени во процесот на образование, работа и обуки. Бурно ги следиме стратегиите на млади во Европска унија и таму социјалното предприемиштво е спомнато секаде и го користат како алатка за вработување на младите, кои не можат нели да се вработат сами. Конкретно во Штип постојат услови за отварање на мали социјални предпријатија во текстилната индустрија. Идејата за социјално предпријатие нема крај, значи се што може да се произведе од текстил може да се стави во производ на социјално предпријатие. За сега нема закон за социјално предприемништво, но постојат добри иницијативи, врз чија основа може да се изгради солидна стратегија и законска регулатива.